Источното дерби во првата женска фудбалска лига заврши во полза на Каменичанки, кои славеа на ДЖФК Кочани на Никола Мантов со 1:2 и ги обезбедија трите бода за себе. Вистинско изненадување беше дуелот меѓу АС Юнайтед и Тиверија, бидејќи не падна ниту еден гол, што е вистинско чудо во женското првенство. Борец во Велес загуби од Прилеп со 0:6, Тетово за Влакно не успеа да дојде до победа и беше поразен со 4:5 од Топ гол. Плачковица беше декласирана од Драгон со 0:8, Атлетико славеше над Лјуботен со 5:1, а Речица загуби од Истатов со 0:5.